Со положување на свежа цвеќе на споменикот Македонија во чест на борците од народно-ослободителната борба и загинатите бранители од конфликтот 2001 во кругот на касарната Јане Санденски Штип, започна одбележувањето на Денот на армијата на Република Македонија 18 август. На централната свеченост по повод 22 години од формирањето на армијата, пред присутните им се обрати Стојан Чедодоров, командант на вториот механизиран пешадински батальон, кој уште еднаш посети на долгогодишното постоење на армијата, чии корени се длабоко врежани во македонската историја, почнувајќи од македонските војни, востаниците од Линденското востание, борците од Аснум, кои ослободија Македонија од антифашистичката коалиција. Сите припадници на армијата на Република Македонија во изминатиот период со својот професионален ангажман, со љубовта кон татковината, лојалност, одговорност и посветеноста кон реформите дадоа придонес во извршувањето на нашата уставна мисија за одбрана на територијалниот интегритет и суверенитет на нашата татковина и во достигувањето на поставените стандарди за целосно и равноправно партнерство и членство во НАТО. Градоначалникот на општина Штип примариус магистир Илчо Захариев истакна дека армијата на Република Македонија е во постојан подем, следејќи ги светските стандарди, а доказ за тоа е учеството на нашите припадници во бројни мисии. Нашата армија на вистина созрева, а доказ за тоа е дека сите наши единици на некој начин се проверени во познати мисии и тоа во најосетливите места во светот, во Афганистан, мислам дека и во Ирак имаше наша единица. Така да на сите меѓународни вежби и мислам дека без добро обучена и цврста армија нема гаранција дека една земја ќе биде безбедна. По повод Денот на армијата на Република Македонија и 22 години од нејзиното постоење, беше отворена изложба на слики на тема Македонскиот војник низ историјата, на која беа представени униформи на војници кои датираат од пионско време па се до денес, изработени во техника моли во боја, дела на младиот штипски уметник Никола Бојаджиев. Целта им беше да ја представам македонскиот идентитет, со тоа што изработив дела на тема војникот низ историјата. Изработив 15 цртежи. Концептуално би се поделени на 5 доби, 5 периоди, по 3 војни. Значи, првиот е античкиот период, потоа следува средновековниот период, времето на владењето на цар Самуел, потоа отоманскиот, потоа следува периодот на народно-освободителната борба и на крајот е денешниот андепендент, значи независна република. Покрај изложбата на овие уникатни дела на Бојаджиев, кои ќе ги красат просториите на Штипскиот гарнизон, во двора на касарната беа изложени воени возила, борбени средства, техника и опрема со која располага единицата. Прослави по повод Денот на армијата на Република Македонија имаше во останатите градови на Источна Македонија.